Веруваме и се надеваме дека малку подостинствено сите тие ќе можат да ги дочекаат новогодишните и божичните празници. Ја користам оваа прилика од името на Управниот одбор на Стопанска банка и сите вработени на сите овие семејства, наискрено, а и на сите останати наши клиенти и граѓани, да им посакам сретни новогодишни и божични празници, многу здравје, среќа и успех. Се работи за дистрибуција на хигиенски пакети во 7 града во Република Македонија, денеска ова е во Скопје. Значи денеска се случува и во другите градови и се надевам нели дека колку толку на тие семејства овие пакети ќе им помогнат крајот на годината, празниците новогодишни, божични да им бидат колку толку малку по весели.